Во случајов, граѓаните се оние кои се жртви, господине Пивоваров. Точно е, граѓаните се жртви, меѓутоа И вие го вперувате прстот токму кон граѓаните. Еве, конкретнава ситуација, да се вратиме на автобусот. Дали некој од патниците праша, побара, дали ова возило со кое патуваат имаат Интербус дозвола? Верувам дека не, претпоставувам. Граѓаните требало да прашаат според вас? Апсолутно мора да прашаме, пошто еве вие одите некаде на екскурзија со ваше семејство. И треба да ги побарате сите документи од агенцијата, за тоа се надлежни институциите, не граѓаните кои патуваат. Апсолутно се надлежни институциите. Меѓутоа, велам, ја кога би бил у таа позиција, секако би се интересирал која е ова агенција. И постојано, и дури кога влегувате во такси служба, извинете, кога влегувате во такси, одите прво во такси службата и барате дали имаат документи за работа? Вас лично ве прашувам. Тоа е нашиот менталитет. А што, значи, јас кога влегувам во такси, барам тоа да е лиценцирано такси. Баш од мојата лична безбедност.